Преку проектот Дигитализација на картотеките при Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков ќе оствариме активна заштита на македонскиот јазик како наше најголемо духовно-културно наследство, на дијалектите на македонскиот јазик, како и на топонимијата на Република Северна Македонија и надвор од границите. Проектот во обем опфаќа девет картотеки со вкупен фонд од приближно 5 милиони уникатно изразени записи. Некои од нив се стари педесетина години, но има и такви кои се стари и до 500 години. Наша обврска и должност е да го сочуваме ова исклучително важно лексичко богатство на македонскиот јазик и да им овозможиме на идните генерации да имаат пристап до културното богатство со кое располагаме. За прв пат после 30 години на независност на нашата држава, заедно со Министерството за култура, започнуваме проект со кој ги дигитализираме картотеките при Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков. За овој повик обезбедивме вкупен буџет во износ од 14 милиони денари, за кој ФИТР обезбеди 9 милиони денари, додека Министерството за култура на Република Северна Македонија учествува со финансиски средства во износ од 5 милиони денари. Победничкиот предлог проект ќе биде финансиран 100% од вкупниот буџет, односно до 14 милиони денари. На јавниот повик компаниите може да аплицираат онлајн најдоцна до 21 октомври 2021 година до 14 часот. Ги очекуваме вашите апликации.